Бајколенд. Аудио бајки. Што е смешно? Многу нешта се смешни на овој свет. Да пукнеш од смеење. Додека надвор вее снег, Лидија и Зоки гледаат низ прозорецот. Лидија вели: „Што е смешно овој снег, Зоки?“ И таа почнува да се смее, дуејќи ги образите. „Их, што бил смешен!“ И се подбива Зоки и го поддржува нејзиното смеење. И за да покаже дека ја исмејува, и тој ги дуе образите како неа и престорено се смее. Но Лидија не се повлекува поради ова потсмевање. „О, Зоки“, вели таа, „што е смешно она дете? Погледај го!“ „Леле, што било смешно!“ Се смее Зоки и за да биде уште посмешно, додава еден нов вид смеење. Тој прави: „Ху-ху-ху! А она дрво, Зоки! Ху-ху-ху!“ Ќе му распукнат образите на Зоки. Лидија навистина смешно му изгледа. Таа веќе не може да дише од смеење. „Зоки, Зоки“, се загрчува таа. Сега и на Зоки сево ова му станува многу смешно. Тој ја гледа насмеаната Лидија и смета како река го зафаќа. „Што ти е пак сега смешно, Лиде?“ „Смешно ми е тоа ху-ху-ху.“ „А мене пак твоето ха-ха-хе. О-хо-хо-хо. И тоа хо-хо-хо, што е смешно. Леле, Зоки!“ Лидија се превиткува од смеење, но сега и Зоки се превиткува од смеење. Тие се држат за стомаците и се смеат. А за да биде уште посмешно, Зоки се смее вака: „Ха-хи-хи-хо, ху-ху-ха!“ А Лидија одвај без див му се приклучува: „Хе-хи-ха! О, навистина, колку смешни нешта има на овој свет. Едноставно можеш да пукнеш од смеење, само ако посакаш.“ Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.